Почитувам председателя на Собранието, почитувани пратеници, членови на влада, председателка на Антикорупцијска комисија, почитувани представници на медиумите. Дозволете да одговорам директно и прецизно на прашањето поставено од пратеникот Александар Николовски. Со тоа што прво ќе констатирам со една реченица дека финансиската состојба во државата е стабилна, државата е солвентна и е финансиски ликвидна. Податокот од Управа за приходи со датум 29.12 кажува дека во декември месец имаме наплата од 6 милиарди 489 милиони денари ДДВ како најголем полнач на буџетот на државата, а лани за декември, истата дата до 29 декември, имаме 6 милиарди 120 милиони, односно 106,03%, што значи 6% имаме поголема наплата на ДДВ декември месец во споредба декември 2019. Ноември месец наплатата на ДДВ беше 2,5% помала од ноември месец 2019 година, а октомври месец беше 2,5% поголема од октомври месец 2019. Колку за споредба како се движат последните квартали, што покажува едно сериозно заживување на економијата, иако се случува вториот најголем пик на инфекцијата од коронавирусот. Декември месец, заклучно со 29, вториот по приход во буџетот персоналниот данок на доход, наплатата за декември од 1 декември до 29 декември оваа година е 2 милиарди 269 милиони 540 илјади денари, а лани за декември месец, заклучно со 29 декември, е 1 милиарда 923 милиони или 18% поголема наплата на персонален данок од доход, што покажува стабилност на плати, што покажува зголемени плати, зголемени работни места во државата, односно 18% повеќе наплата на персонален данок доход од декември месец 2019 година. И третиот по големина данокот на добивка во државата со сите одлуки од пакетите мерки за одложување, каде што се одложени и аконтациите на данокот на добивка и тоа важи до крајот на годината. Наплатата на данокот од добивка за декември месец е 852 милиона 777 илјади денари, а за декември месец 2019 година е 785 милиона 845 или 8,52% во споредба со 2019. Октомври месец, овие се трите најголеми даноци. Како се расте наплатата на ДДВ, расте и наплатата на акцизата, на царините и слично, тоа е поврзано. И секако и другите даночни приходи, но најголемите даночни приходи доаѓаат од ДДВ, од персонален данок на доход и од данокот на добивка. Ноември месец имавме 2,5% помала наплата на овие три основни даноци во делот на споредбата со 2019 година, а октомври месец имавме 2,5% повеќе наплата. Ова го кажувам и за пратеничкото прашање и за интерес на јавноста и граѓаните. Бруто домашниот производ на државата е паднат доминантно заради паѓањето на работата на странските компании овде, пред се мислам со германски капитал, но и со австријски капитал и секаков друг странски капитал, заради тоа што обемот на дејности е паднат во матичните компании, нарачките се намалени, а со тоа и вкупната трговија и во извозот и во увозот е намалена, но се вкупното плаќање на приходите во државата, кое што се првиот показател за финансиската состојба на државата, се следните, кои што ги кажав. 2020 година ја завршуваме како година кога требаше да се вратат најголеми обврски на нашата земја према кредитори. И оваа година се исплатени или вратени 1 милиарда и 140 милиони евра средства. Од 2014 зборуваме дека ќе дојде оваа 2020, која што е најтешка, државата мора да води грижа. Дојде 2020, заедно со неа и корона кризата, сепак времено се вратени сите кредити кои што доспеваат оваа година, што само по себе е силен индикатор и показател за стабилната финансиска состојба во државата. Годината ја завршуваме со преку 96-7%, овие денови реализацијата оди максимално, не знам, туку министрот за финансии
веројатно на пресекот на годината, односно помеѓу Нова година и Божик, ќе ги соопштиме и податоците за реализацијата на буџетот 2020 година, заради тоа што во оваа година не е само важно и капиталните инвестиции, не е само важно редовното сервисирање на трансферите према Фондот за здравство и здравствени институции, социјалните аспекти на државата, ранливите и сиромашните граѓани или платите и пензиите. Многу е важно оваа година и реализацијата на мерките заради помош на граѓаните и стопанството заради полесно пребродување со ковид ситуацијата. Но очекувањата се дека како 96% ќе имаме максимална реализација на буџетот, а капиталните инвестиции ќе бидат со реализација со повеќе од 80%, имајќи во предвид паралела со споредба со другите години, колку и да е тешка ковид година, можеме да потврдиме дека сме задоволни со реализацијата, заради тоа што одреден дел на дејности, кои што се поврзани со капитални инвестиции за време на корона криза, сите овие 9-10 месеци се со забавени перформанси или активности и навистина ваквата реализација на капиталните инвестиции е голема. Ако кажуваме дека 600 милиони евра ова година е дефицитот, 2020 година, кој што е створен, редовно дефицитот е околу 350 милиони евра, ова година 600 милиони евра, само 4 пакети кои што се реализираат целосно, минус 17 милиони евра, кои што ќе се реализираат јануари месец, заради исплата на декемвриските плати 14.500 или 21.778 денари. Значи, сите милиарди и 100 се изреализирани како средства, тоа значи директно пари вбризгани во македонските домакинства, во македонските компании, сочувување на работни места и слично, а еве зголемен е дефицитот за 250 милиони. Прво, тоа покажува дека државата се откажала од многу не толку продуктивни трошоци кои што постојат во буџетот за сметка на помош и помагање на работниците, сиромашните граѓани, секако и стопанството. Нашите податоци на крајот на годината кажуваат дека сме сочували повеќе од 100.000 работни места, дека се помогнати некаде повеќе од 400.000 граѓани, а тоа се и домакинства во државата, и заради тоа, меѓу другото, и ваквите податоци кои што се официјални од Управа за приходи се такви затоа што преку помошта сме ги одржале и граѓаните и стопанството редовно да си ги плаќат своите давачки во државата, каде што во огромен процент, а тоа се преку 65-6 милиарди денари, пари директно вбризгани во домакинствата, вбризгани во компаниите, сочувани работни места, или државата се има откажано од приходи кои што биле приходи на државата, се со конечна цел да се помогне на македонската економија. Така да директниот одговор дека 600 милиони евра ова година и 1 милиарда не знам кога, заедно со 2021 година, 1 милиарда и 600, каде отидоа тие милиарда и 600? Прво, 2021 година дојде за 2 дена. Не може да кажеме каде отидоа, еве каде отидоа до сега парите, од 600 милиони евра дефицит во државата, кој што вие го викате дупка, за мене не е дупка, заради тоа што ова е директно помагање на нашето стопанство, на нашиот народ, за да може полесно да ги преброди кризите. Викаме помагање, секако значаен дел е на здравствениот аспект на кризата, но уште позначаен е, државата може да интервенира преку помагањето на економскиот аспект на кризата, кој што исто така многу значаен за да се преброди дури и здравствениот аспект. Така да, овие 600 милиони евра, кои што се 250 милиони евра, или еве нека се и 350 милиони евра, и 400 милиони евра, па дори и нови 600 да се, милиарда и 100 се вратени назад кон граѓаните. Секоја година дефицитот на државата околу 300 до 350 милиони евра, односно оваа година ја стартувавме, не очекувајќи ја нормално ковид кризата, со дефицит од 2,3%, ама сега е подигнат дефицитот на 8,5%. Со реализацијата на буџетот, со не 100%, заради тоа што никогаш буџет не се реализирал 100%, тоа е план, дефинитивно дефицитот очекуваме веројатно да падне под 8%, што е помалку задолженост на државата пред меѓународните и домашните кредитори, кој што дефинитивно покажува дека редовно се извршени сите услуги, редовно е сервисиран буџетот, редовно се пуштени парите во проток, се вбризгани кај граѓаните, кај стопанството, кај работните места насекаде, а сепак имаме едно
одлично ниво на одржливост. Така да, почитуван пратеник Николовски, финансиската состојба во државата е стабилна, државата е ликвидна и е подготвена и понатаму да развива мерки и пакети за помагање на граѓаните, сиромашните, работниците и домашното. Благодарам.